Центарот за развој и унапредување на јавниот живот Тетово во соработка со Здружение на граѓани Хера Скопје спроведува бесплатни гинеколошки прегледи кои се нудат во мобилната амбуланта за сексуално и репродуктивно здравје. Акцијата се реализира во рамки на проектот Одржување ниска преваленца на ХИВ во Република Македонија, кој е поддржан од Министерството за здравство. Амбулантното возило е опремено со гинеколошки стол, ехоапарат, медицински инструменти и материјал. Гинеколошките услуги се нудат од гинеколог акушер и медицинска сестра акушерка. Целта на активноста е да се подобри пристапноста и квалитетот на услугите од областа на сексуалното и репродуктивно здравје помеѓу жените од тешко достапни и ранливи популации. Во мобилната амбуланта може да се изврши гинеколошки преглед, ехо прегледи, Папаниколау тест, како и дијагноза и третман за сексуално преносливи инфекции. Сите услуги кои се нудат се бесплатни и доверливи. Не се потребни сини картони, здравствена книшка или каков било документ за лична идентификација. Во текот на прегледот и советувањето дозволено е присуство само на лекарот и медицинската сестра. Сите податоци добиени за време на советувањето, како и резултатите од испитувањата, не се споделуваат со други лица. Услугите ќе се нудат во следните 4 години.